Менеджментот на рудникот Саса и оваа година ја покажа својата обштествена одговорност и грижа за сите вработени во компанијата. Успешната работа во 2019 година ја заокружи со новогодишни подароци за различни групи на граѓани од Македонска Каменица и за сите своји вработени. Компанијата обезбеди новогодишни пакетчиња за сите деца од предучилишна и училишна возраст во општината. Пакетчиња добија и сите лица со посебни потреби во локалната заедница. За лицата и семејствата од социјално ранливите категории, Рудник Саса обезбеди и подели специјални пакети со прехранбени продукти и продукти за домакинство. Исто така, покрај останатите традиционални новогодишни активности за сите вработени во Рудник Саса, компанијата и оваа година покрај редовната плата изврши исплата на новогодишна награда за 2019 година на сите вработени кои покажаа голема трудолюбивост, енергија и посветеност во работата и со тоа придонесува за успешните резултати на компанијата. Подароци имаше и за дежурните тимови на брзата помош, противпожарната единица и полицијата, како и вработените во рудникот кои беа на работните места. Новогодишните празници се период на дарување и затоа ние во Рудник Саса сме особено среќни доколку со пакетите, подароците и пакетчиња успеавме да придонесе сите кои се дел од оваа заедница да ја почувствуваат топлината и радоста што ги носат овие празници. Рудник Саса отсекогаш бил неделив дел од оваа заедница и така и ќе остане и во иднина. Изјави генералниот директор на Рудник Саса Олег Телној.